Мики Рунтев е еден од 153-ца доктори на науки во Штип и единствен со два доктората, но без работа. Тој титулата доктор покрај името за прв пат ја ставил пред 4 години, а по втор пат денес. Но ниту првиот пат, ниту сега тоа не му донесе работа, професионална кариера и егзистенција. Да, тоа е многу, така ќе кажам, жалосно и можам да кажам и срамно за општеството, доктор на науки со два доктори, со два доктората, да не е никаде вработен и едноставно никому и да никој да не го интересира за тоа нешто. И покрај ова, Мики не се откажува од науката, па одбраната на вториот докторат, него уште еднаш го направи дел од Дмитровденските средби. Мојата тема е нови тенденции и предизвици на меѓународниот финансиски менеджмент. Докторати, но без работа, во источниот регион имаат вкупно три лица, двајца во Штип и еден во Пробиштип. Некои од нив работа чекаат неколку години. Но и покрај ова, се повеќе млади луѓе се одлучуваат за титулата доктор. Само денес во Штип беа промовирани нови 10 доктори на науки. Докторирав на тема со наслов Методи на дефинирање и истражување на наоѓалишта на архитектонско градежен камен во Република Македонија. Мојата докторска дисертација која што одбранив е на тема влијанието на финансиските институции врз макроекономската и финансиската стабилност. Докторирав и ја обработив анализата на современите теориско-концепциски пристапи во креирањето на безбедносната политика на Република Македонија. Темата на мојот докторски труд беше културата во прозата во транслатолошко светло со екземпларна анализа на германски и македонски текстови паралелно со нивните преводи од германски на македонски и од македонски на германски јазик. Од отворањето на Универзитетот Гоце Делчев секоја година бројот на доктори на науки во Штип и регионот расне. Дел од нив своето знаење ќе го валоризираат таму, но дел веројатно својата шанса се уште ќе ја чекаат.